што се подразбира под семејно и родово базирано насилство? Родово базираното насилство врз жените е насилство насочено против жената затоа што е жена и несразмерно ја погодува. Родово базираното насилство врз жените опфаќа причини кои што се резултат од нееднаквиот однос на моќта помеѓу мажите и жените и резултат на општествена појава, а не на индивидуална појава. Од друга страна, семејното насилство се дефинира како малтретирање, загрозување на сигурноста, телесно повредување, полово или друг вид на психичко насилство, физичко насилство, економско насилство, кое предизвикува чувство на страв и несигурност спрема брачен другар, вонбрачен другар, лица кои што живеат во заедничко домакинство или лица кои што имаат заедничко дете и се во блиски лични односи, а со сторителот го дели или го делел живеалиштето со жртвата. Како и каде може да се пријави насилство? Пријавувањето на семејното насилство или насилството врз жените може да се врши на повеќе начини. Може да биде побарање само иницијативно на самата жртва и тоа до најблиската полициска станица или центарот за социјална работа. Може да биде пријавувањето и по службена должност од страна на МВР, здравствена установа, образовна установа, од Сдруженије на граѓани, SOS линија. Самото пријавување може да биде анонимно, може да биде телефонски или во писмена форма, дали било од граѓанин или од институција. Што се случува како ќе се пријави насилството? Што треба да знае жртвата? По извршениот контакт со жртвата, стручното лице од Центарот за социјална работа постапката ја започнува веднаш, во рок најмногу најдоцна до 12 часа по добиеното сознание од извршено насилство врз жени или семејно насилство и превзема мерки и активности за заштита на жртвата. Со самото пријавување, стручните лица од Центарот за социјална работа се должни да информираат жртвата за низините права. И тоа правото на придружник, правото од социјална и здравствена заштита, правото за превземање на мерки за заштита, привремени мерки за заштита, достапноста на услугите и тоа на начин и јазик разбирлив за жртвата да ги разбере своите права кои што ја следуваат за текот на отпочнување или текот на постапката што ќе прави центарот и да ја овозможи на самата жртва да донесе собствена одлука дали понатаму ќе користи мерки на заштита или нема. Доколку реши самата жртва да ги користи тие мерки на заштита што ги превзема Центарот за социјална работа и се овозможува на жртвата да даде согласност, писмена согласност за отпочнување на превземање на сите мерки и активности за нејзина заштита. Каква помош добива жртвата? Стручните лица од Центарите за социјална работа, откако ќе информираат жртвата за нејзините права и мерки на заштита, спроведуваат проценка на ризик за нејзина заштита. Во проценката на ризикот што ја прават Центрите за социјална работа заедно со жртвата, ги опфаќаат околностите и специфичностите што се конкретно за самата жртва, за да можат да превземат соодветни мерки на заштита. Мерките на заштита што ги превзема Центарот за социјална работа се обезбедување на привремено згрижување. Што значи привремено згрижување? Тоа ние во центарот згрижување на жртвата во центар за жртви на насилство и семено насилство и ова згрижување трае најмногу 3 месеци, а најмногу до 1 година. Покрај оваа мерка за заштита, центарот исто обезбедува жртвата да добие медицинска помош и по потреба ја придружува до најблиската здравствена установа. Обезбедува права од социјална и здравствена заштита. Понатаму дава психосоцијална подршка на жртвата или ја упатува до соодветното советувалиште за психосоцијален третман на жртвата. Доколку во семејството има деца, центарот обезбедува редовно школување на детето. Понатаму, доколку има потреба, центарот исто така дава правна помош и застапување,
по однос на привремените мерки на заштита, поднесување на предлози за привремени мерки за заштита. Исто така и се координира со надлежните институции кои што се задолжени за економско јакнење на жртвата и активација и активирање на жената на пазарот на трудот. Во случај на висок ризик, иако користи жртвата итни привремени мерки или е сместена во засолниште, Центарот за социјална работа во рок од 12 часа по приемот од пријавата донесува и решение за привремено доверување и грижа за воспитување на децата кај родителот жртва. Што се случува во случај кога жртвите имаат деца? Каква заштита добиваат децата? Покрај мерките за заштита што се превземаат за заштита на жртвата, доколку жртвата има и деца, тогаш Центарот за социјална работа превзема мерки согласно Закон за семејство во делот на уредување на односите родители и деца, надзор над родителско право и старателство. Во случај кога се превземаат постапки за доверување на детето кај едниот родител, Центарот за социјална работа секогаш го зема во предвид интересот на децата, меѓутоа на начин што ќе внимава да не ги загрози правата и безбедноста на жртвата.